Многу символична министерска конференција денес. 17 години по првиот самит, баш тука, кога во 2003 година Европа му вети на Балканот дека нашата иднина е заедно со нив во Европската Унија. Символично што сме во истиот град, на неколку месеци пред следниот самит, за кој што имаме големи очекувања, Загреб во мај, и на некој начин еден мост, важна поддршка од соседите на регионот кои што се веќе дел од Европската Унија, домаќинот Грција и Бугарија, Словенија, Хрватска, Романија и Италија, иако италијанскиот министер поради случувањата актуелни во Италија не можеше да пристигне, а требаше да биде и сакаше да биде тука. Една голема порака до остатокот од Европа. Европа цела, стабилна и успешна и во мир не може да се замисли без целосна интеграција на Западниот Балкан. И повик, согласно заклучоците од Европскиот совет минатиот октомври, да се донесат одлуки за почеток на пристапните преговори со Северна Македонија и со Албанија пред самитот во Загреб. Корисна средба, градиме едно чувство на заедништво во нашиот регион, и тие што се веќе земји членки, и тие што сѐ уште не сме. Корисно во секој случај и благодарност до домаќинот Никос Дендијас, до министерот за надворешни работи на Грција за организацијата и за идејата за овој состанок.